Организацијата на Црвен крст Кочани од денеска започна со реализација на проектот Дисеминација на Црвениот крст за децата од предучилишна возраст. По тој повод денеска ги посетија дечињата од детската градинка Павлина Велјанова, клон 4, каде преку разговор им ги раскажа активностите на општинската организација и како таа функционира. Црвен крст на Република Македонија, Општинска организација Кочани, во соработка со детската градинка Павлина Велјанова, денеска организираме заеднички активности, а тоа е дисеминација за Црвениот крст на децата од предучилишна возраст, каде што самите дечиња ќе научат нешто повеќе за самата организација, тоа што го работи, како и ќе се запознаат со емблемот, а тоа е Црвениот крст што го користи самата организација. Во исто време спроведуваме и собирна акција во облека играчки, обувки, некои работи што се употребливи, нели, што може да се донираат за други дечиња. Целта на оваа собирна акција што ја спроведуваме заеднички е самите дечиња да се научат за хуманите вредности, да го поттикнеме чувството на солидарност и на хуманост и, нели, да ги научиме самите дечиња да се грижат за другите и да бидат уште од мали одговорни граѓани или да научат за граѓанска одговорност. Вакви обуки ќе се спроведат во сите клона во детската градинка Павлина Велјанова и ќе бидат опфатени голем број на дечиња.